Шоуто на улични изведувачи, манифестација популарно наречена Баскер Фест, повторно ќе ги забавува жителите на Истокот. Програмата на манифестацијата трае 10 дена и се состои од атракции под отворено небо, улична уметност, музика во живо, претстави, пантомима, улични танци, креативни активности, ликовни изложби, работилници и друго. Денес и утре домакин на Баскер Фест е Штип, а посетителите ќе имаат можност да проследат, но интерактивно да се вклучат во повеќе од 20 точки на артисти од целиот свет. Веќе утре вечер фестивалот се сели во Македонска каменица. Македонска каменица на 21 јуни во четврток ќе биде домакин на Баскер Фест, кој ќе се одржи со почеток од 19 часот, па некаде до 23 часот во школскиот двор на Средното општинско училиште Миле Јанески Џингар. Имаме изведувачи неколку, како што се Енди Ди, Мистер Ф, Еспума Брума, Максимо Оптимо и Коцани и Венди. Тие се некои од баскерџиите, како ги ние, нели, викаме нашински. Иако Баскер Фест важи како за помалата публика, сепак сакам да ги поканам и постарите дека овој пат ќе биде нешто поразлично, поинтересно и, нели, повелете да се чувствуваме сите убаво во овие летни денови. Фестивалот Баскер Фест во Македонија е присутен од 2006 година. Се одржува секоја година во повеќе градови во државата. Во програмата на досегашните изданија на фестивалот учествувале уметници од Австралија, Канада, Полска, Италија, Нов Зеланд, САД, Германија, Ирска, Јапонија, Колумбија, Боливија и многу други земји.